По вчерашните пожари во пробиштипските села Неокази, Бучиште и Ратавица, целосно изгоре една куќа, а дел од други објекти се зафатени од огнот. На терен интервенираа повеќе противпожарни друштва, како и ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување со цел локализирање на огнената стихија. Каква е состојбата денес? Вчера имаше сериозен пожар на територија на општина Пробиштип, помеѓу селата Неокази, Бучиште и Ратавици. Состојбата е целосно, пожарите целосно угаснати на повеќе делови, иако нашето противпожарно друштво има дежурни екипи и синоќе во текот на ноќта и во текот на денешниот ден. Градоначалникот Тоневски најавува дека општината размислува за прогласување на елементарна непогода со цел побрза помош за погодените семејства. Во понеделник нашата комисија која што е формирана од Советот ќе направи увид и процена на штетите кои што се настанати и на домовите и на останатите штети што ги има во полето од овие три села и најверојатно ќе прогласиме елементарна непогода, пошто со процената ќе се изврши и обештетување на оштетените лица. Во најголем дел штетите се веќе познати, но сепак граѓаните може да ги пријавуваат. Секако дека апелираме до граѓаните да ги пријават штетите, меѓутоа ние во најголем дел ги знаеме штетите. Нашите екипи од противпожарната единица им ќе достават информација каде има штети и колкави се тие штети, пошто комисијата ќе ги утврди и вредностите на штети. Во огнената стихија која доби замав од силните ветрови покрај зафатените семејни домови, настрада и пчелната фарма Надеж во Бучиште, која покоси 40 сандаци со пчелни семејства одгледувани со генерации. Значи, имаме два пчеларника, еден во Злетово, еден во Бучиште. Вчера се случи пожар, настрадаа пчеларникот во Бучиште. Па некаде отприлика околу 40 сандаци. Сега точно колку имат настрадано не знаеме, има опожарени, има угинато, оставено е така да стојат моментално, за да видиме со ветеринарите и со Министерство за земјоделие што ќе биде, поради пријавување за субвенциите. Трагедија, штета голема се деси, но тоа е, природата е опасна.